Агронај Редини вели дека поради неговата телесна хендикепираност, средината тешко го прифаќа како личност, а тој и луѓето како него речиси воопшто не можат да најдат работа. Сега тој прави напори за да се вработи како наплатувач на еден од паркинзите кои ги гради Тетовската локална самоуправа. Да, сега може да влезам у работа у паркинг. У паркинг може да влезам. Сега го наместат паркингот тамо и можам да влезам на работа. Си наша работа на паркинг, а да. Има ли за другите како тебе работа? Се наоѓа ли лесно или тешко? Тешко малце, треба да тршаш за работа. Добре Спасовски е родител на 40 годишна ќерка со хендикеп. Неговото семејство се посветило на нејзиното негување. Вели дека ваквите лица бараат внимание и трпение и дека е потребна поголема поддршка од институциите и целото општество. До сега имаше некој си напредок, ама сега во последнава година е во голем застој, бидејќи лицата со посебен хендикеп се за малку запоставени заради некои си административни процедури и не знам некои нивни барања кои стварно тие лица не се способни да ги направа да ги достава до организацијата и институцијата ги запоставува. Како да се живе, да му се помага на лице кое што има? Е, тоа само тој што го има во семејството, знае, самото семејство знае. Јас сум родител на инвалид дете кој е 40 години возраст. Тоа никако не може да ви објаснам, те е жртвување големо, отстранување од секојдневните дејности своји за да му пружиш нему и се што можеш као родител да му пружиш, ќе му пружиш, али се осеќаш дека не си моќен толку да му пружиш, бидејќи тоа е се незадоволно и понезадоволно. На денот на лицата со инвалидност, Сдруженијето на лица со церебрална парализа и невладината организација Златна рака организираа дружење за нивните членови, поддржано од градоначалникот Сади Беџети. Со многу проблеми се среќаваме. Од оние најосновните што се, социјалните проблеми, проблемите со недостиг на финансиски средства, оние проблеми кои ги викаме пристапност, односно бидејќи гледате дека нашиот град лице со количка или друг вид хендикеп многу тешко може да се движи. Значи сите тие се проблеми со кои постојано се среќаваме. Се среќаваме со проблеми и ние како сдруженија, бидејќи еден мал дел од сдруженија кои се под капата на државата, односно кои примаат средства од државата, некако и функционираат. Останатите кои самостојно се финансираат, односно се финансираат со донатори, навистина многу тешко работат и малку имаме простор да им помогнеме токму на овие лица. Од ова сдруженије за следната година планираат реализација на проекти за едукација и социализација на лицата со хендикеп, но и за подигање на свеста кај населението за нивните проблеми.